ВМРО ДПМН е секогаш е подготвено да дискутира и дебатира со секого кога се во прашање националните и државните интереси, истакнува лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски, според кого сегашната ситуација не зависи од ДПМН, туку најмногу од СДСМ, чија тактика очигледно беше по секоја цена да се направи криза, бидејќи веруваа дека тоа е единствениот начин да дојдат на власт, оцени Груевски. Јасно е дека СДСМ не сака никакви чекори во правец на стабилизирање на државата, освен нивната засрета на село, а тоа е по секоја цена доаѓање на власт, дури и по цена на државните и националните интереси. Јас разбирам дека кај нив фактурата е голема, дека ги притиска фактурата, дека киријата е скапа, но неприфатливо е ниту за ВМРО да промане, ниту за народот. Таа кирија и таа фактура да ја плаќа народот и да биде завршена работата на грбот на народот и на грбот на државата и државните и националните интереси. Токму затоа народот во толку голем број, како никогаш до сега, и толку долго време, исто така како никогаш до сега, секојдневно се спротиставува и пружа отпор. Груевски посочи дека како партија во изминатиот период покажале оти сакаат да се најде решение со диалог. Ќе ве потсетам, прво понудивме на СДСМ, доколку се откаже од платформата, од иранската платформа, дека ВМРО е подготвена да им ги остапи 51 пратеник кои што ги има да владеат известен период кој што ќе го договориме, но услов да биде да се откажат од иранската платформа и доколку Заев биде избран од овванските партии кои што би го избрале заради таа иранска платформа, ВМРО ДПМН му нуди опцијата да понатаму го поддржува, само да не ја спроведува таа платформа, односно содржината во неа. Откако тоа го одбија, и тоа го одбија во првите неколку часа откако беше понудено, понудивме патоказ, така наречен патоказ за излез од кризата, кој што е документ кој што треба на краткорочно или и средноручно да најде излез од кризата. Тој излез од кризата, помеѓу останатите делови на тој патоказ, подразбираше и предвремени избори заедно со локалните, нешто што е изводливо, нешто што нема ништо посебно да чини во државата, ниту пак посебно малтретирање на граѓаните, бидејќи тие и онака ќе излегуваат на редовни локални избори. И тоа беше одбиено, и тоа без многу дебата, без многу проучување, анализи и така натаму, со навреди кон ВМРО ДПМН, со ароганција кон секоја иницијатива на ВМРО ДПМН. Потоа понудивме нов документ, значи трета иницијатива. Тоа беше манифестот за единствена Македонија, кој што пред се беше за една средноручна стабилизација и уредување на односите помеѓу политичките партии во правец на еднината на државата и долгорочен документ. И овој документ беше отфрлен во првите неколку часа. Арогантно, надмено и прилично дрско од страна на СДСМ, тој документ го подготвувавме доста долго во обид да им се допадне на сите политички партии. СДСМ треба да знае дека народот и ВМРО ДПМН нема да дозволат таа фактура и кирија да ја плати народот на сметка на неговите интереси и на државните и националните интереси, потенцира Груевски.